Ова е најчестиот изглед на Скопје од горе во зимските месеци. Видливоста е ограничена поради густиот смок, а пејзажот е пополнет пред се со објекти. Па сепак во главниот град и понатаму се гради. Колку најдобро покажува друг поглед. Секое жолто поле на оваа мапа на катастарот означува предбележување на градба, односно градежна активност на одредена парцела. Практично сепак невозможно е да се избројат сите локации на кои што во моментов се гради во Скопје. Бидејќи освен згради, на мапата предбележани се и сите други градежни активности како доградба, изградба на куќи или деловни објекти. Најблиску до тој одговор не носат податоците на Државниот завод за статистика. Според нивните извештаи, само минатата година на територијата на Скопје били издадени 581 градежна дозвола. Во Центар 122, во Бутел 108, во Газибаба 105, во Карпош 72, во Ѓорче Петров 53, во Аеродром 43, во Кисела вода 41, во Шуто Ризари 20, во Чаир 13 и во Сарај 4. Тоа што Обштината Центар и со мораториум на урбанистичките планови има најголем број на издадени одобренија, само го покажува интересот на градежните компании за инвестирање во овој дел од градот. Известно е дека бројот на градби драстично ќе порасне, бидејќи со неодамнешната одлука на Уставниот суд, привремено да го суспендира замрзнувањето на дуповите, се отстрани и пречката за нови барања за дозволи за градби. Јас можам да кажам дека сега современата мерка, пред да се докаже дали е одлуката за мораториум законска или незаконска, се прави еден правен вакуум во кој се ставаат граѓаните во една неизвестна ситуација. Бидејќи Уставниот суд се уште не одлучил дали одлуката е законска или незаконска, а со ова отвара можност да се направи една ненадомислива штета. А центар на своја територија веќе има голем број на градби. На терен најголемиот број се партнерства меѓу помали градежни компании и физички лица кои градат помали згради на местото на досегашни куќи. Вниманието сепак го привлекуваат големите проекти. Таму по правило градат странци. Најголем градежен проект во центар во моментов е комплексот Diamond Скопје, односно Јужен булевар. Според најавите, инвестицијата тежи 250 милиони евра. Пари со кои ќе биде изградена подземна сообраќајница, 772 стана, трговски центар, канцелари. Трагата по собствеништвото води до Анкара. Газден инвеститор од Лимак во Македонија се Лимак Холдинг и Лимак АД за градба од главниот град на Турција. Може би не е втор најголем, но секако е најлесно видлив. Комплексот згради кај поранешниот хотел Панорама. Во моментот таму формално гради домашната компанија Архи во собственост на лице кое предходно се појавуваше во фирми блиски до бизнисменот Орце Камчев. Кога се креваш објектот, меѓу газдите имаше странци. Тоа е фирмата Ексико, чие собственишство води до Лугано, Швајцарија. Крајниот собственик не може јавно да се провери поради дамошните закони, но се од директно ја поврза со екс-шефот на УБК Сашо Мјалков. Трети по тежина се новите објекти на плоштадот, хотелот и официрскиот дом. И тука инвеститори се странци. Сега е рускиот бизнисмен Сергеј Самсоненко, а работите ги почна грчкиот бизнисмен Димитрис Кондоминас. На стартот овој проект беше најавен како инвестиција од околу 50 милиони евра. Втората и третата општина на ранг листата по број на издадени одобренија за градење во Скопје делат една работа. Најчесто се градат или доградуваат куќи, иако има и понекоја зграда. Сепак постои проект кој прави огромна разлика. Скопје East Gate, кој треба да се гради на просторот на Скопскиот сајм. Најавено е дека инвестицијата ќе тежи 350 милиони евра, што вклучува голем трговски центар, пет канцелариски згради и резиденцијален комплекс со 1600 стамбени единици. Документите од Централниот регистар покажуваат дека зад инвестицијата стојат 4 субјекти, две фирми од Холандија и два члена на семејството Папранико од Македонија, Јета и Арсин. Познати бизнис личности кои меѓу другото ги поседуваат Нептун маркетите. Едната фирма од Холандија, Балфин БВ, е собственост на истоимената фирма од Тирана, Албанија, која патем го градеше Ситимол во Скопје. Другата фирма од Холандија, Пиас Инвестмент, е во собственост на Пиас Инвестмент од Македонија, а во неа собственици се повторно Јета и Арсин Папранику. Слично како во Бутел и во Газибаба, поголемиот број од објектите кои се градат во Ѓорче се надградби или изградби на куќи. Но има две локации што се издвојуваат. Едната е спроти трговскиот центар на Скопски пазар, каде со јавно-приватно партнерство се гради трговско деловен центар и нови простории за локалната власт под името Емпорио.
Инвеститор е Трансмет на Сеат Кочан. Човек со долго искуство како бизнисмен, но и човек кој неодамна доби правосилна пресуда од 4 години и 8 месеци затвор за случајот Трус на СЈО, односно за злоупотреби при тендер на РЕК Битола. За Трансмет, на почетокот на месецов почна и предстечена постапка. Градоначалникот Александар Нумовски вели дека поради доцнење во изградбата, веќе наплатиле 240 000 евра од банкарската гаранција на фирмата. Решение ќе се бара во избор на нов партнер. Нашата следна постапка е да се раскине тој договор, меѓутоа што би направиле ние ако го раскинеме договорот? Би се вклучиле во една тешка постапка која што нема крај, од страна на доверители, на должничко-доверителски односи. Така да цениме дека со нов партнер ќе биде најдобар бенефит за општината да се наплатат сите тие долгови кои што ги имаат и кон општината, и кон државата, и кон институциите и фирмите кои што веќе изведувале како подизведувачи на Трансмет, за да би имале заокружување на целиот тој процес. И во Техсме се надеваме дека во наредниот максимум месец до два тоа ќе биде решено. Втората најголема, но засега само потенцијална градежна зона е над Ново село. Според интернет страницата на катастарот, таму се издадени одобренија за градба на површина од околу 10 фудбалски терени. Но и тука има спорна релација, инвеститори, општина. Тоа е направено од претходната влада и од претходната општинска управа, каде што се доделени тие парцели со геномена, со намена на лесна индустрија, со директна спогодба преку Министерството за транспорт. Во меѓувреме даден е налог, односно завршена е увид на лице место. Нема градби, согласно договорите, меѓутоа во општината имаме само еден договор за основа на што можеме да изведеме некоја фактичка состојба. Со спорови во градежништвото и тоа судски, се соочува и Карпош. Неделава беше притворен екс-градоначалникот Стефче Акимовски поради злоупотреба на службена положба, меѓу другото, поврзано со градежно земјиште кај ресторанот Инес. Во близина се изградија или требаше да се градат и други згради, но таму Уставниот суд го поништи деталниот урбанистички план. Сепак, најжешка градежна точка во Карпош е Тафталиџе. Покрај булеварот 8 Септември гради настал на бизнисменот Зоран Азманов, а во непосредна близина кај поранешна Лумина, градат уште неколку компании. Пред се Евроактива и ЗСФ.ком на поранешниот пратеник Фатмире Теми. Значаен нов објект кој треба да се очекува во оваа општина е на Систина фармација, фирма која во крајна линија е собственост на Орце Камчев. Плацот е во непосредна близина на воената и болницата Филип II во сегашното зеленило. Аеродром минатата година не издал многу градежни дозволи, но според истражувањето на Радио Слободна Европа од 2013 до 2017 година, таму се изградени најмногу нови станови во Скопје, вкупно 4254. Во моментов, таму се уште се градат највисоките згради во Скопје. Четирите 42-катни кули на Џевахир Холдинг се инвестиција процената на околу 300 милиони евра. Станува збор за 1300 стана, деловени трговски простор, кој ги гради компанија или поточно компанији поврзани со Џевахир од Истанбул, Турција. Нови згради, иако далеку помали, се градат на неколку други локации во општината. Таму може да се најдат и мињата на повеќе домашни играчи. Например, во близина на Агенцијата за разузнавање неодамна свој објект завршија настал на бизнисменот Зоран Азманов, Елена Лука, но и компанијата Runway, каде удел има Александра Лјочева, советничка на премиерот Зоран Заев, а чие семејство сега опозицијската ВМРО ДПМН го врзуваше со бизнис релации со семејството Заеви. Најмногу нови објекти во последните години во општината сепак беа на Адора, компанија на бизнисменот Ванчо Чифлиганец. Од новите објекти, еден од поголемите е зградата која ја гради ЗСФ.ком на поранешниот пратеник Фатмире Теми, кај Мајчин дом. Но тоа не е најголемата парцела во општината на која допрва треба да се гради. Тој примат го имаат парцелите покрај Кео. Ова земјиште е во собственост на Мант Интернационал, фирма на екс-кошаркарот Петар Нумовски. Компанијата сега е во стечај, а одборот на доверители е. Градежна компанија Настел, Евано Македонија, Македонски Телеком. Тоа што Киселаво да има трипати помалку одобренија за градба од центар кажува две работи. Или дека интересот е намален, или дека веќе не остана место каде може да се гради. Според состојбата на терен, се чини дека нема уште многу слободен простор. Неколку населби сепак остануваат атрактивни за градба или доградба на куќи.
Ако се соберат сите градежни дозволи кои лани ги издале овие три општини, збирот повторно е помал од 41-та градежна дозвола во Киселавода. А на терен, само еден поглед, например во Чаир, открива десетици нови згради. Во Шуто Ризари, исто така. На хартија малку дозволи, на терен бројни градби. Истиот заклучок се доаѓа и преку интернет страницата на катастарот. Например, од оваа слика се гледа дека соодветни документи се доставени само за Бит пазар и за уште еден објект, иако реално се градат многу повеќе. Ниту Чаир, ниту Шуто Ризари, ниту Саре не одговорија на нашите прашања зошто има разлика. Единствено катастарот посредно објасни дека тие општини ретко добиваат документи. Предбележувањето на идна градба се врши по пријава од органот надлежен за издавање на правосилно одобрение за градење или правосилното решение за изведување на градба. Агенцијата за катастар на недвижности врши предбележување на идна градба само доколку има поднесено барање. Легално или нелегално, градењето во Скопје се уште атрактивно, а се чини исплатливо. Според податоците од Државниот завод за статистика, вкупната висина на инвестициите од лани издадените градежни дозволи е 278 милиони евра. Ако на се тоа се додадат и големите проекти кои веќе подолго време се градат, сумата лесно надминува 1 милиарда евра. Пари кои во моментов се инвестираат во бетонот и стаклото на главниот град.